Драги гледачи, поздрав од градскиот стадион во Штип. Играчите веќе истрчуваат на теренот, подготвени се за настап во ова девето првенствено коло, натпревар помеѓу екипите на Брегалница и на Росоман. Временските услови тука некаде за играчите се наклонети, не знам за нас и за дечките кои го реализираат овој пренос. Облачно е, мирно, тивко, теренот идеален за игра, да се надеваме дека така ќе остане до крајот и дека играчите, актерите на теренот ќе го дадат сиот свој максимум да одиграат добро и пред се ефикасно. Поздрав на играчите кон барем оние официјални лица кои се наоѓаат на трибината, ограничен е бројот, се по протоколите на здравствените комисии и на почетокот да ги соопштам составите на екипите. За екипата на Росоман настапуваат Ангелков, Миланов, Андонов, Јовановски, Јованов, Калевски, Дуков, Димовски, Костовски, Јанев и Ѓоргиев. На клупата за резервни фудбалери Арсов, Јованов и Стојчев. Шеф на стручен штаб, интересно за екипата на Росоман, од женскиот пол, Драгана Костова, а за екипата на Брегалница шефот на стручен штаб Добринко Илиевски се реши за следниве 11-мина. Денковски, Митрев, Стојанов, Шоповски, Кудијан, Наумовски, Мирчевски, Николовски, Османовски, Кудев и Стојанов Дарко. На клупата за резервни фудбалери се Петровски, Ѓоргиевски, Ацковски, Наумов, Манев и Бакратевски. Капитен кај Брегалница Дарко Стојанов, кај гостите Дарко Стојанов со број 25 и кај гостите со број 10 Дуков Слободан. Главен судија на денешниот натпревар Никола Иванов, прв помошник Петар Новачев, втор помошник Роберт Црвенов, четврти судија Игор Иванов, значи фудбалска четворка од Велес. Делегат на денешниот натпревар Раде Гроздановски од Демир Хисар, а контролор е Сафет Адеми од Скопје. Секој момент судијата Никола Иванов треба да даде знак за почеток на овој натпревар, реков натпревар девето коло во кое што екипата на Брегалница го дели првото место со тимот на Тиквеш, имаат по 20 бодови, додека пак екипата на Росоман се наоѓа на деветото место со седум освоени бодови. Првиот центар тргнуваат гостите кои настапуваат во црвено-бела комбинација, а играчите на Брегалница во стандардната сина комбинација. Со број 9, Виктор Калевски, играч на Росоман, повторно топката кај него. Костовски ја губи топката, Шоповски невнимателен. Повторно Костовски враќа назад кон своите одбранбени играчи. Почетно испитување на силите, Јанев со број 20. Нема прекршок, почитува предност судијата. Мирчевски, Османовски на првата статива, на место одбраната на Росоман реагира. Наумовски враќа назад кон капитенот Дарко Стојанов. Османовски. Митрев. Дарко Стојанов. Мора да ги именува Дарко Стојанов, бидејќи во екипата на Брегалница има и Мартин Стојанов со број 7 и Дарко Стојанов со број 25. Османовски. Мартин Стојанов до Мирчевски. Наназад кон Митрев. Дарко Стојанов. Кудев беше за момент во посед на топката. Шоповски во празно кон Кудев, да видиме кој ќе биде побрз и навремена реакција на Бранко Андонов. Нема ни аут, спасуваат гостите од Росоман. Кудијан се лезна Шоповски. Сректо топката повторно за него. Кудијан, Шоповски. Да видиме. Уфрлена топка кон пеналти-кут, навремена реакција на одбранбените играчи. Уште на стартот притисок на Брегалница. Мирчевски. Марти Стојанов. Крај него е Јанев. Марти Стојанов се решува за дриблинг. Влегува во казнениот простор. Навремена реакција на Јанев. Повторно Мартин Стојанов. Не стигна топката, сепак Наумовски и да видиме прекршок за гостите од Росоман. Слободен удар. Дегажман на голманот Александар Ангелков. Османовски. Префрлена топката на половината на Брегалница. Митрев. Митрев кон Мирчевски. Шоповски. Мирчевски, осамен по десната страна. Очекуваме центаршут на првата штатива, лошо го прави тоа, гол аут. Миланов. Дарко Стојанов. Марти Стојанов. Доби топка од Наумовски. Мирчевски. Во офанзивна улога. Убаво со глава на прва, меѓутоа на место е голманот Ангелков и брани. Со глава шутираше Марио Наумовски. Дарко Стојанов во дуел со Георгиев, Игор Георгиев. Митрев. Посредено кон Шоповски. Марти Стојанов. На спротивната страна Лупче Кудев во ситуација, Кудијани, 1 спрема 0. Прекрасна акција, мат во три потези. Од десната страна Марти Стојанов ја префрли топката кон Лупче Кудев. Овој несебично кон Андреј Кудејан и ова е водство на Брегалница од 1 спрема 0. Убаво е вака кога се постигнал на почетокот на натпреварот. Мотивот е поголем, желбата секако ќе се подгрева за постигнување на второ, за осигурување на победата. Слично нешто имаше и на куп натпреварот во средата Брегалница Беласица. Во првата минута имаше пенал, но ударот од 11 метри на Марти Стојанов, голманот Георгиев на Беласица кратко ја закачи топката која од стативата се одби и не влезе во голот. Меѓутоа, еве сега, во самиот почеток на средбата, Брегалница постигнува гол за водство од 1 спрема 0. Ќе повторам, стрелец на голот Андреј Кудијан, играчот со број 9. Не знам, и минатата, во средата настапи исто со, народски да се изразам, чалма на главата, не знам за каква повреда се работи. Слична повреда имаше и Ристе Наумов, кој е на клупата. Има конци, а за Кудијан, драги гледачи, не знам. Меѓутоа, еве и во ваква состојба умее и знае да постигнува голови. Митрев. Јованов. Пред Дуков, интервенција на Митрев. Шоповски кон Кудијан и аутсајд. Навремена сигнализација на првиот помошник. Ја прифаќа судијата Никола Иванов. Индиректен удар за гостите од Росоман. Крај топката голманот Александар Ангелков. Грешат гостите, повторно Марти Стојанов. Се гледа дека денес е расположен за игра после оној малер против Беласица и сега во идеална Позиција беше Андреј Кудија, меѓутоа пред него реагираше Миланов и сврли на кратко. Наумовски на првата статива, повторно Кудијан и 2 спрема 0. Прекрасна акција. Мат во два потези. Кога се сака и кога топката сака, таа е во мрежата на голманот Ангелков и веќе 2 спрема 0. Повторно стрелец Кудијан. Мора да се признае дека ова беше и извънредна асистенција, ми се чини дека беше тоа со број 20 Анас Османовски, а Кудијан реализаторски расположен на денешниот натпревар. Два гола за неполни 5 минути. Еве го во акција Љупче Кудев. Повторно Кудијан, Марти Стојанов и 3 спрема 0. Она што го пропушти Андреј Кудијан, на место е Марти Стојанов и веќе високо водство од 3 спрема 0 за Брегалница. Убава акција. Најдеа пукнатини во одбраната на Росоман и веќе ова се убедливи 3 спрема 0. 7-8 минути на градски во Штип, Брегалница Росоман 3 спрема 0. Тргнуваат од центар гостите. Реков, екипата на Росоман е на деветото место, претпоследно, последна е Плачковица, Росоман има 7, Плачковица 5 бода, меѓутоа импонираат, имаат постигнато 12, а примено 22 гола, што ќе рече донекаде ефикасна навала, за разлика од Плачковица, која има само 5 постигнати голови и 8 примени. Меѓутоа, денеска на тешки маки ќе бидат играчите од Росоман. Митрев, погреши Митрев, меѓутоа се исправа својата грешка. Шоповски. Наумовски, Османовски, Кудев, Кудијан. Беше фаулиран. Близу беше судијата Никола Иванов. Свири прекршок, слободен удар за Брегалница. Наумовски, Османовски, Шоповски, Мирчевски. Османовски, Мирчевски назад кон Митрев. Дарко Стојанов го гледа распоредот на своите соиграчи, комбинира со Митрев. Анас Османовски. Сите се на половината на Росоман, се бара пукнатина во одбраната, тактички игра на играчите на Брегалница. Османовски. Го има слободен Шоповски. Добива топка. Дарко Стојанов. Во средина кон Кудијан, Љупче Кудев. Инаку, можам слободно да кажам, најмладиот играч во редовите на Брегалница, можеби на натпреварот, 17-годишниот Љупче Кудев. Огромен талент и голема надеж на штипскиот фудбал. Митрев. Османовски. Дарко Стојанов. Кон неговиот презименјак Марти Стојанов. Прекрасно ја прима топката. Враќа наназад кон Шоповски. Османовски, Дарко Стојанов. Митрев. Шоповски. Османовски. Двајца играчи околу него, Шоповски. Префрла на спротивната страна кон капитенот Дарко Стојанов. Наумовски. Митрев. Османовски. Мирчевски. Крај него е Јанев. Топка за Јованов. Димовски. На место е Митрев. Андонов. Наумовски. Митрев. Го има слободен Николовски по левата страна, се решува за Шоповски. Митрев. Мартин Стојанов. Османовски. Дарко Стојанов. Шоповски проигрува со капитенот Дарко Стојанов. Митрев. Османовски во средина кон Шоповски. Мартин Стојанов, повторно осамен, повторно можност за центар шут да се уфрли во казнениот простор. Шоповски, Мирчевски, Мартин Стојанов. Центар шут на првата статива, сигурна интервенција, боксуваше Ангелков. Дарко Стојанов. Османовски кон Митрев. Повторно Османовски, Дарко Стојанов. Османовски сакаше на прва кон Наумовски, сега брза контра на гостите, можност за Дуков е во акција, на место е Митрев. Наумовски. Побрз беше од Димовски. Анџело Николовски кон капитенот Дарко Стојанов. Митрев, Мирчевски. Шоповски не успеа да ја прифати оваа топка, која е плен на Костовски. Враќа кон Ангелков, голманот на Росоман. Повторно Костовски. Андонов. Костовски. На него оди Кудијан. Андонов. Назад кон голманот Ангелков. Јованов. Андонов. Јованов. Андонов. На спротивната страна кон Миланов. Не успеа Дуков да ја прифати оваа топка. Митрев. Османовски. Мирчевски. Шоповски. Османовски. Добро функционира средината на Брегалница, за разлика од во средата куп натпреварот со Беласица. Се гледа она поврзаност помеѓу одбраната, средниот ред и напаѓачите, што резултира со високо водство од 3 спрема 0. Да повторам за оние кои што подоцна се вклучија во нашиот пренос. Кудијан, стрелец на првиот и на вториот гол, и Мартин Стојанов, стрелец на третиот гол. Брегалница, Росоман 3 спрема 0. Мирчевски. Мартин Стојанов. Османовски. Шоповски. Како да имаше прекршок, да. Слободен удар, веќе изведен. Шоповски, Османовски, Наумовски, Дарко Стојанов, Митрев. Османовски. Во средина кон Кудијан. Не стигна топката до Мартин Стојанов, напад преку Калевски беше тоа. Не стигна, аут за Брегалница. Во игра топката фрли Мирчевски. Митрев. Наумовски. Османовски, Наумовски. Дарко Стојанов, Митрев. Османовски. На спротивната страна кон Николовски. Дарко Стојанов. Назад кон голманот Давид Денковски. Митрев. Сепак. Мирчевски. Мартин Стојанов. Османовски. Николовски. Сепак ја исправи оваа грешка. Мала корекција во одбраната на Брегалница. Митрев. Шоповски. Прекрасно во празно, нема офсајд. Љупче Кудев и тука за секоја случајност реагираше Јовановски и во повратената топка од Кудев, Андреј Кудијан не успеа ја префрла топката над голот. Навремена реакција на Филип Ивановски со број 6, меѓутоа погреши, а Љупче Кудев несебично ја додаде топката кон Кудијан, кој што шутираше непрецизно над голот. Останува водството на Брегалница од 3 спрема 0. Мирчевски. Шоповски. Османовски. Мирчевски. Шоповски. Митрев. Дарко Стојанов. Повторно Митрев. Шоповски. На него оди Костовски, прави прекршок, веќе изведе Шоповски, Османовски, Митрев. Дуков оди на него. Мирчевски. Митрев. Шоповски. Дарко Стојанов. Наумовски. Османовски сега на спротивната страна. Во празно и офсајд. Не ја гледа, не, сега ја забележа реакцијата на првиот асистент, главниот судија Никола Иванов, високо подигната рака, индиректен удар за Росоман. Костовски ја губи топката. Лошо проигрување, не стигна топката кон Андреј Кудијан, плен на Ангелков, кој ја префрла кон Миланов. Јанев. Дуков. На него оди Митрев. Веднаш се трансформираат играчите на Росоман во казнениот простор на Брегалница. Реакција на Дарко Стојанов, расчистува за момент и сега топка за Андреј Кудијан. Можност за контранапад. Сепак чека да некој од своите соиграчи, а Јанев прави прекршок. Повеќе од невнимание, отколку со намера. Близу судијата Иванов, слободен удар, веќе изведен, Шоповски до Османовски. Митрев. Мирчевски. Османовски. Погреши, но тука е неговата грешка да исправи Мирчевски. Митрев. Шоповски. Османовски. Дарко Стојанов. Османовски. Наумовски. Оди сам. Се решава сам Наумовски, меѓутоа тука е Димовски и да видиме дали е тоа гол, аут или корнер. Да, да, гол, корнер, го бележиме првиот удар од аголот на денешниот натпревар. 1 спрема 0 во корнери за Брегалница, резултатски 3 спрема 0. Да видиме дали ова нафрлање ќе вроди со плод. Брегалница има добри скокачи, но сепак да причекаме. Кусо проигрување. Марти Стојанов на првата статива. Реакција на Миланов. Мирчевски. Османовски, Кудијан. Мирчевски. Убав дриблинг на Мирчевски, крај него беше Калевски, Шоповски, Наумовски, Дарко Стојанов. Во празно кон Николовски, меѓутоа пресилно беше оваа топка, оди во голаут. Андонов кон Јовановски. Прекршок на половината на Росомен, на слободен удар за гостите. Костовски. Андонов. Долга топка кон Дуков. Од оваа акција само аут за Росоман. Јованов. Андонов. Георгиев. Дуков. Не стигна топката кон Георгиев. Марти Стојанов. Османовски, можност за брз контрнапад, убава топка во празно. Љупче Кудев и прекрасна интервенција на голманот Георгиев. Ангелков, се извинувам. Сѐ уште трае опасноста. Мирчевски, Шоповски беше пренизок за оваа топка. Убава 100-процентна шанса на Љупче Кудев, во сета своја намера сакаше да го ловува гостинскиот голман, меѓутоа навремена и убава интервенција на Александар Ангелков, останува 3:0 резултат, водство на Брегалница. Во последните 5-6 минути забележувам рокада, ги сменија местата Марти Стојанов, а сега Кудијан во ситуација и 4:0. 4:0, Кудијан, хетрик на денешниот натпревар. Ја користи оваа грешка на одбранбените играчи на Росоман и постигнува високо водство. Да се довршам мислата, значи во последните 5-6 минути рокада, Љупче Кудев доаѓа на десната позиција, додека Марти Стојанов се префрли на левата страна и со оваа рокада успева добрата и ефикасна игра на Брегалница. Веќе 25-6 минути на Градски, Брегалница Росоман 4:0. Хетрик на Кудијан, три гола, а четвртиот гол дело на Мартин Стојанов. Убава фудбалска плава рапсодија, би рекол, на стадионот крај Брегалница. Ефикасна, добра игра, расположени стрелците на Брегалница, особено шпицот Андреј Кудијан, хетрик постигнува на денешниот натпревар и како да го истура сиот оној бес на оние пропуштени шанси во осминафиналниот куп натпревар против Беласица во средата во Штип. Митрев. Дарко Стојанов. Николовски. Митрев. Османовски, не стигна топката до Кудев, Костовски враќа назад кон голманот Ангелков. Андонов. Димовски. Повторно Андонов. И нова грешка на тука во првите борбени линии пред казнениот простор на гостите. Османовски ја шири играта, топка не стигна до Марти Стојанов. Тука беше Јованов. Ја освои топката и организира напад на Росоман. Со број 9, Виктор Калевски. Јанев. Јовановски. на место Николовски враќа кон голманот Денковски. Ова продолжува до Мирчевски, Шоповски. Мирчевски, Османовски, Дарко Стојанов. Убаво, атрактивно на средината на теренот од Наумовски, Марио Наумовски, Мартин Стојанов, крај него е Јовановски. Се приклучува и Димовски, двајца играчи околу Мартин Стојанов, наназад кон Николовски. Шоповски. Дарко Стојанов повторно организира напад од последните одбранбени позиции на Брегалница и досега, барем засега, вродува со плод оваа тактика на растргање, расширување на одбраната на Росоман и како резултат на тоа се четири добри акции, четири убави голови, атрактивни, од кои три се дело на Андреј Кудијан и еден на Мартин Стојанов. Димовски. Костовски. Јованов. Андонов. Назад кон голманот Ангелков. Мартин Стојанов ја прифаќа оваа топка, Николовски, Дарко Стојанов. Митрев. Османовски, го има слободен Мирчевски, веднаш кон Лупче Кудев. Шоповски. Митрев. Дарко Стојанов. Мирчевски кон Шоповски. Лупче Кудев. Убаво празно кон Кудев, дали ќе стигне младиот фудбалер на Брегалница? Пред него Миланов и од ова само гол аут. Дегажман за голманот Ангелков. Миланов. Јованов. Андонов. Костовски. Миланов. Дуков. Јованов. Не стига топката до Дуков, на место е Митрев. Османовски организира нов напад на Брегалница. Што е сигурно, сигурно зародиш на нова акција од половината на Брегалница. Мирчевски, Митрев. Дарко Стојанов. Османовски. Шоповски. Османовски повторно проигрува двајцата на средината на терен, го гледа распоредот на своите соиграчи, одличен кон Мартин Стојанов, Николовски. Назад кон капитенот, овој веднаш повторно до него. Проигруваат Дарко Стојанов и Николовски. Шоповски. Ја шири играта капитенот на Брегалница на спротивната страна. Кудев. Мирчевски. Кудев. Османовски проигрува со Кудев. Назад кон Шоповски. Дарко Стојанов. Митрев. Мирчевски. Можеби монотона, досадна игра практикуваат играчите на Брегалница, меѓутоа искуството вели дека што е сигурно, сигурно, оние брзоплети реакции против Беласици, особено против Осогово, се осветија, губејќи бод, а сега да видиме контра на спротивната страна и изнудење корнер. 1 спрема 1 во корнери, 4 спрема 0 во голови. водство на Брегалница, а ја бележиме и првата замена. Со број 17 во игра влегува Милан Јованов. На местото на број 9 Виктор Калески. Да видиме што ќе донесе првиот корнер за гостите. На првата статива, удар на и прекрасно го прави тоа. Бранко Донов на првата статива, од прва биеше, шутираше, голманот Давид Денковски немоќен и намалува на 4 спрема 1. Убава реализација. Нешто слично и на претходните натпревари, Брегалница можеби е опасна во изведувањето на корнерите, меѓутоа кога се во прашање корнери пред голот на Брегалница, секогаш се тие закана и лесно се примаат голови, како што беше и сега ситуацијата. Изведен корнер на првата статива, а Андонов од прва биеше покрај немоќниот Давид Денковски за намалување на резултатот. Брегалница Росоман 4 спрема 1. Мирчевски. Шоповски, двојно проигрување, дали ќе стигне Мирчевски? Не. Гол аут ќе биде ова дегажба за голманот Александар Ангелков. Отворена, ефикасна, фер, коректна игра на Градски во Штип по половина, нешто повеќе час игра. Високо водство на Брегалница од 4 спрема 1. Кудијан, стрелец на три гола, Мартин Стојанов еден и Андонов, стрелец на голот за Росоман. Митрев. Шоповски. Османовски, не, сепак тоа беше Николовски. Кудев. Убав дриблинг на Кудев и да видиме дали ќе има жолт картон или сепак во оваа мирна, тивка игра судијата Никола Иванов се задоволува со усна опомена кон играчот на Росоман. Со број 18 беше тоа Стефан Костовски. Се работи воглавно за млади фудбалери. Во интервјуто пред малку со тренерот Глигоров, со тренерот на Росоман, само двајца играчи се тука некаде околу 25, 26 години, другите се сите од младинскиот погон на Росоман. Се работи за млада екипа и да го споменам и тоа дека шеф на стручниот штаб е од понежниот женскиот пол Драгана Костова, која е лиценциран тренер. Глигоров помага околу екипирањето на екипата, подготвеноста, меѓутоа до добивањето на лиценца шеф на стручниот штаб на Росоман, мала, еве, како да кажам, интересен податок е Драгана Костова. Мирчевски, Османовски, Мирчевски, Шоповски. На него оди нововлезениот Јованов. Наумовски. Дарко Стојанов, Наумовски. На место е Димовски. Андонов. Георгиев. Дуков. Реакција на Наумовски. Мирчевски. Митрев. На него оди Дуков. Османовски. Мирчевски. Го има слободен Шоповски. Добива топка. Марти Стојанов, сега во позиција на Везен играч шоповски, Марти Стојанов. Наумовски, Марти Стојанов. Повторно Наумовски. Враќа кон капитенот Дарко Стојанов. Митрев. Османовски, Митрев. Шоповски. Андреј Кудијан, Шоповски. Веднаш од прва, Љупче Кудев во втора ситуација, повторно нема гол. Нема среќа Љупче Кудев, втор пат во 100% шанса за гол, меѓутоа голманот засега поуспешен, голманот Ангелков. Сега контра на спротивната страна, со број 17 нововлезениот, не сепак. Со број 11 беше Димовски тоа. Лесен плен за голманот Денковски. Шоповски. Во празно кон Османовски, оди сам. Ја губи топката. Шоповски. Топка за Кудев. Сепак во претходната акција учествуваше Наумовски. Центаршут, прекрасна топка, меѓутоа прекратко беше тоа за Кудијан. Убав центаршут и удар кон голот. На место е голманот Ангелков. Марти Стојанов сакаше да го изненади. Очекуваше центарот голманот Ангелков, меѓутоа се реши на удар. Николовски враќа кон Денковски. Митрев. Наумовски. Убаво празно, нема офсајд, Љупче Кудев во трета ситуација и во трета мајка гол. 5 спрема 1, убава акција во празно, неуспешна офсајд стапица поставија гостите од Росуман, а сето тоа го користи Љупче Кудев, постигнува гол за водство на Брегалница од 5 спрема 1. Во финишот на првото полувреме го гледаме и шестиот гол на денешниот натпревар, пети во мрежата на Александар Ангелков. Три пати прецизен беше Андреј Кудијан, еднаш Марти Стојанов и сега Љупче Кудев, најмладиот играч на Брегалница, 17-годишниот Љупче Кудев се запишува во листата на стрелците. Брегалница, Росуман, 5 спрема 1. Андонов. Јованов. Миланов. На него оди Кудев. Јанев. Го има слободен Јованов. Не успеа Јованов во овој дуел. Се жали на повреда. А коректно Митрев исфрла топката со цел да се укаже помош. Незгодно падна, немаше прекршок, ако имаше, сигурно ќе судеше судијата Никола Иванов. Тоа е мое мислење, сепак меродавен е судијата, штом не досуди прекршок, значи незгодно стапна играчот со број 17 Миле Јованов и да се надеваме дека е сѐ во ред со него. Тој пред десетина минути влезе во игра на местото на Виктор Калевски. Да го констатирам од записникот и тоа дека на клупата за резервни фудбалери има уште двајца играчи кај Росоман, тоа е голманот Петар Арсов и Кирил Стојчев. Наумовски, Дарко Стојанов, Марти Стојанов, Јованов беше кај топката, Дуков сега се заканува. Не стигна топката до Јованов. Аут за Брегалница. Мирчевски кон Митрев. Османовски. На спротивната страна кон Дарко Стојанов. Османовски. Шоповски, Наумовски, Османовски. Повторно во посед на топката Митрев. Шоповски, Мирчевски. Назад кон голманот Бенковски. Мартин Стојанов. Митрев кон Османовски. Шоповски. Мартин Стојанов. Наумовски. Дарко Стојанов. Кратко со проигра со Наумовски, повторно Дарко Стојановски, Наумовски. Османовски, Шоповски препушта. Мирчевски. Османовски. Убав дриблинг на Османовски, Шоповски. Го има Слободан Наумовски, добива топка и отстапува топката на Мартин Стојанов, а слободен е Николовски. Дарко Стојанов. Наумовски, Мартин Стојанов. Николовски. Мартин Стојанов шири кон Митрев, Шоповски, Митрев. Убаво кон Османовски. Убаво сакаше да го проигра Андреј Кудијан. Недоразбирање, топката оди во гол аут. Очекуваме дегажман на голманот Александар Ангелков, а полека, но сигурно се наближува и крајот на првото полувреме. Видовме добра игра, ефикасна, со шест атрактивни голови и водство на Брегалница од 5 спрема 1. Од Шоповски топката во аут за гостите од Росоман. Јанев ја фрли топката. Јованов. Дуел на две седумнаесетки, поуспешен Мирчевски. Дарко Стојанов. Наумовски, Османовски. Не стигна топката до Шоповски. И овој момент судијата Никола Иванов од Велес свири крај на првите 45 минути, во кои што екипата на Брегалница има високо водство од 5 спрема 1. Да одиме по ред, 1 спрема 0 Кудијан, 2 спрема 0 повторно Андреј Кудијан, 3 спрема 0 Мартин Стојанов, 4 спрема 0 Кудијан, 4 спрема 1 Андонов и на 5 спрема 1 зголеми Љупче Кудев. По оваа иџајна пауза од 15 минути, драги гледачи, повторно ќе се јавиме од градскиот стадион во Штип со преглед на второто полувреме.